Градоначалникот на Обштина Струмица, заедно во соработка со Советот на Обштина Струмица, години наназад, низ реализацијата на бројни инфраструктурни проекти и други активности, континуирано работат на остварување на визијата Обштина Струмица да се гради по мерка на граѓаните и воедно да се потврди намерата Обштина Струмица да биде и остане најпосакуваното место за живење во Република Македонија. Потврда за тоа е реализацијата на проектот изградба на фекален канализационен систем во населеното место Добрејци. Финансиските средства во висина од 36 милиони денари се обезбедени од Европската инвестициска банка по предходна апликација подготвена и доставена од страна на Обштинската администрација, а секако прифатена и одобрена од Европската инвестициска банка. Согласно тендерот за избор на најповолен изведувач, фирма избрана како изведувач е фирмата Жикол од Струмица, а надзорот ќе го врши МИМ од Скопје. Овој проект веќе е некаде во завршна фаза и досега имаме поставено канализационен систем, односно канализациона мрежа, некаде во должина од 10.761 метар и со 240 ревизиони шахти. Остануваат за реализација уште неколку зафати, односно нешто помалку од 5% од целата изведба, со назнака дека согласно договорот, избраната фирма изведувач треба целата изведба да ја заокружи некаде до крајот на ноември 2016 година. Потоа следува технички прием, односно превземање на објектот од страна на јавното комунално предпријатие Комуналец Струмица заради приклучување на семејствата кон канализационниот систем, односно заради одржување понатаму на истиот. Во рамките на оваа реализација, целокупна на самиот проект, населеното место Добрејци целосно се покрива со канализационен систем, односно се решава еден од најголемите круцијални проблеми на самото населено место, односно на граѓаните кои што со ова долго време се соочува. Во тој контекст, силната заложба на градоначалникот, заедно со Советот на Обштина Струмица и сите релевантни чинители, секако ќе го потврдуваат напорот за подобрување, односно подигнување на квалитетот на живот не само на граѓаните од ова населено место, туку и на сите граѓани од сите населени места на територија на Обштина Струмица, вклучително и граѓаните од градот Струмица.